Почитувани граѓани, почитувани новинари. Интервентниот план на инвестиции за периодот 2021-2027 година во вкупна вредност од над 8 милиарди евра е сериозен чекор кон градење на уште постабилна, поразвојна и поконкурентна економија и повисок животен стандард. Со овој план во периодот од 2021-2027 година, само во делот на патната инфраструктура предвидени се инвестиции во вкупна вредност од 1,6 милиарди евра. Меѓу проектите кои се дел од овој интервентен план се и експресниот пат Битола-Меѓитлија во вкупна вредност од 50 милиони евра, каде се очекува објавување на тендер за да може да се избере изведувач. Понатаму, автопат Гостивар-Букојчани, Букојчани-Кичево, Струга-Кјафасан и Тетово-Гостивар. Вредноста на проектот е 500 милиони евра, согласно Законот за стратешки инвестиции. Во предходниот период, за време на 11-годишното владење на ВМРО-ДПМНЕ, граѓаните се изнаслушаа грандиозни ветувања за инвестиции во инфраструктурата, во енергетиката, во животната средина, но на крајот режимот на Груевски парите ги трошеше на споменици, барок и палми. Затоа, денес, граѓаните се скептични кога слушаат најави за големи капитални инвестиции. Но, она што е јасно е дека овој план е остварлив и реален. Во овој инвестициски циклус се постојат низа проекти кои се веќе во фаза на висок процент на реализација и стануваат реалност. Меѓу нив е и експресниот пат Штип-Радовиш во вредност од 54 милиони евра, кој денеска се пушта во употреба во прва фаза, додека продолжува втората фаза, која е предвидено да се пушти во употреба до септември 2022 година. Истовремено, експресниот пат Крупиште-Кочани во вредност од 37 милиони евра, 50% е пуштен во употреба, а сега се реализира делницата Крупиште-Кочани. Преку интервентниот план на инвестиции се фокусираме на нови и веќе познати инвестиции во енергетиката, во патната, железничката, комуналната и газоводната инфраструктура. Аспекти кои се важни за граѓаните, за општините, но се и гарант за уште позабрзан економски раст и развој. Како одговорна државотворна партија, продолжуваме со инвестиции во сето она што е важно за развој на државата и обезбедуваме подобар економски стандард за сите граѓани. Благодарам.